Почитувани гледачи, добре дојдовте во ново издание на емисијата Аргумент Плюс. Денеска зборуваме за младинските политики, за тоа колку се младите вклучени во нив, имали начин да се сопре одливот на мозоци. На моје задоволство, верувам и на ваше, вечерва во емисијата ни гостуваат Викторија Постоловска, студентска правобранителка од Дукин. Добро вечер, Викторија, благодарам што е прифативте поканата. И Бленди Ходај, председател на форумот за образовни промени. Ходај, добро вечер или добар ден, се уште надворе сонце, така. Добро вечер, но се движиме кон ној како и да е. Благодарам и вие што е прифативте поканата. Јавноста вас првпат ве запозна како нели студентски, како да кажам, средношколски лидер, меѓутоа сега сте веќе студенти и еве се занимавате со еден форум кој што вчера одржа седница за образовни промени. Имавте вчера седница, на што беше посветена и што е она што сакавте да го кажете и предложите четири опции како да се излезе од овој зачмен, би рекла, образовен систем? Значи, форумот за образовни промени е невладина организација што е основана пред 2021 од активисти што се занимаваат со темата за образование и што сакаат по-квалитетно, по-транспарентно високо образование. Исто така и на стручни лица што сакат да ги помогат нас како активисти да нудиме добри образовни политики кон институциите за да се направат некои конкретни промени во врска со образованието. Вчера ние одрживме една панел дискусија со Министерот за образование и наука господин Шакири, со Викторија, со и со други панелисти каде што дискутиравме на тоа на феноменот што на иселување на младите со високо образование и дали нашата земја стана една фабрика што само произведува работна сила за земјите на Европска унија и за земјите што се поразвиени од нас. Овие се факти што ги отврдуваме од различни истражувања. Например, ако видите и ако прашате секој средношколец што е при крај на студиите во учењето во стручните средните училишта за медицина, каде сакат да се вработат после што ќе стекнат со диплома од стручно медицинско училиште, тие ќе ви кажат дека сакат да одат и да се вработуваат во Германија и во другите европски земји. Значи, со други зборови, иако државата инвестира во нас како млади да се едуцираме, да се образуваме, пак на крај ние одиме во друга држава да се вработуваме. Нашите предлози како Форум за образовни промени заедно со студентските собранија на државните универзитети во Република Северна Македонија биле да се направат радикални промени во образованието, затоа што имаме некоја треба да се прогласи една вонредна состојба во образованието поради кризите што постојат во образование. Тоа може само да се направи ако се креира еден непартиска тела, каде што ќе се вклучат сите експерти и ќе се драфтира една конкретна стратегија и визија и акционален план како треба да се движат образовните реформи. Тој план и таа стратегија не треба да се менуваат од било која партија што ќе доаѓа на власт и од било кој човек што ќе биде на чело на Министерството за образование и наука. Така се направише у Словенија после распадот на Југославија и денеска гледаме дека тие имаат резултат. Например, Институтот на Лјубљана е на топ 200 универзитети на светот, токму поради тоа што ниту една политичка партија не се вклучи не се мешава во образовните политики. И тука, на крај на сето ова што го елаборирав, би сакал да кажам дека образовни политики треба да има, но не треба да има политика во образование. Ова е еден од е клучот како може да постигнеме по-квалитетно образование. Така, за инволвираноста на политиката во образованието, ќе зборуваме понатаму во емисијата. Постоловска, рековме дека тенденцијата на желбата на младите да ја напуштат државата е многу голема и се движи некаде до 80% од оние што се анкетирани. Само 5% е трагедијата што сакаат и нели да се вратат назад. Некаде 70% од тие што се анкетирани се луѓе до и што рекле дека сакаат нели да одат надвор и да не се вратат, се луѓе до 30 години. Што
што најмногу лежи во основата на потребата на еден млад човек да оди надвор? Еве да кажеме љубопитството, и добро е да се оди надвор, да се видат други светови, други култури, сето е тоа во ред, меѓутоа зошто отсуствува желбата да се врати назад еден млад човек? Дали поради нискиот стандард или тој не е единствениот услов? Да, благодарам за прашањето. Ова што го кажавте ме подсети на еден разговор кој што имав чест и привилегија да го направам со вице-премиерката Грковска на еден настан кој што беше организиран од нејзина страна. И таа со мене сподели информација дека во склоп на некој проект оделе од средно училиште до средно училиште и прашувале колку од вас сакаат или колку од вас се гледаат иднината надвор од оваа земја. Алармантни биле бројките, мислам, алармантни биле кренатите раце на средношколците, затоа што биле во многу голем број. И кога ги прашале зошто ке си идете вие од тука, сите рекле системот. И овие ги прашале, добро, дефинирајте што е систем. Што е систем за вас? Никој не знал да дефинира што е систем, меѓутоа си одат ради системот. Мислам дека на вчерашната дебата разговарав за еден феномен кој што многу е интересен и кој што е многу релевантен и кој што е многу валиден. Се вика среќата е на друго место. На англиски доаѓа, нели, од англискиот израз happiness is at another place. И тоа е феномен кој што ги погодува сите млади луѓе. Значи, нема само Македонија проблем со иселување на младите, има многу, поготово државите во регионот. Зошто? Затоа што младите сметаат, и не само младите, туку 90% од населението сметаат дека колкава и плата да земат, каков и образовен систем да има во нивната држава, здравствен систем и слично, сеопшта функционалност, тие сметаат дека среќата ги чека на друго место. И токму поради тоа, кога ќе ги прашате зошто би си отишле, кривица стават на системот и нели пакуваат куфери и мечтаат дека... Да, меѓутоа... По тоа некој непишено правило. Да, меѓутоа, пак ќе кажам, јас метам дека среќата е многу релативна работа и дека среќен можеш да бидеш секаде, се додека придонесуваш кон нешто. И средношколците, пак ќе кажам, се млади луѓе кои што според мене треба да бидат слушани и уважени, меѓутоа треба да научат многу работи за себе и за општата функционалност. И кога си одат од оваа држава, да знаат точно зошто си одат од оваа држава. Велите акцентот го ставивте на средношколците, меѓутоа и студентите сакаат да одат од ова држава. Еве, на што најмногу се жалат студентите? Вие сте, нели, го имате статусот на народен студентски правобранител на УКИМ, на најстариот универзитет во државата, најавангарден во секоја смисла, од секојаш бил така. На што се жалат студентите покрај ова, еве, покрај системот, да речеме? Да, покрај системот се жалат за посуштински работи, да кажам, од типот на нереспонзивност на професори, од типот на мобинг, од типот на дискриминација, исто тука би ја вклучила, радикализација, пропаганда, такви работи до сега не сум. Мислам, некаква си пропаганда на политичка основа, не сум запознаена, не сум добила предмет по таа основа. Меѓутоа, најчесто се пријавува нереспонзивност на професори. И кога се работи за студентите, студентскиот живот, студентскиот стандард и високото образование, кое што нели беше темел на вчерашната дискусија, нашата држава и нашиот универзитет, кој што го спомнавте, УКИМ, сметам дека нема лошо образование, меѓутоа има пасивно образование. Што значи пасивно образование? Пасивно образование значи нема учебникарство, нема научна дејност, нема истражувачка дејност и има некои застарени принципи, застарени вредности, се води по некои застарени, како кажам, методи и стратегии на просвета и тоа е тоа што ги фрустрира студентите. Меѓутоа, дали ние науки сме лишени од некакво знаење или лишени од некакви информации, апсолутно не.
според нема, значи, учебници, така, кога нема веќе учебници, рековте проблем е учебникарството и тој од секогаш бил кај нас во образовниот систем, но барем сега можете нели да бајпасирате или да надополните со овој процес што нели интернетот па се е на дланка, па човек може нели со еден клик да добиете еден куп информации, меѓутоа сепак учебникот велат ништо не може да го замени. Еве, Ходај и вие во една прилика изјавивте дека учите од учебници од 2000-та година за нешто што диктира економски некакви процеси и текови за, еве, сега сме 2023 година и затоа велите дека час поскоро образовниот процес и програмите во се соизминат рок образовните програми. Дали наидуваат на слух, еве, предпоставените, да речеме, тие што се избрани да ги водат овие процеси, еве, во конкретно во образованието, дали ги препознаваат овие ваши грижи и потешкоти што ги имате, па дури и сугестиите што им ги давате, како да се промени сето тоа? Така, мислам дека Викторија многу добро кажува дека ние имаме пасивно образование и тоа значи пасивното пасивизацијата во образование носи кон неквалитетно образование. Заради тоа што додека имаме пасивна научна дејност и професорите не објавуваат и трудови, исто така и учебници во, да кажем, во минатите 5 или 6 години, нормално е дека ние ќе имаме застарени и информации, но исто така и податоци. Има нешто еден голем проблем, особено во високото образование, особено во државните универзитети, е тоа е што не го сфаќаат критиката како нешто добро, како нешто што може да се унапредуваат. Го сфаќаат критиката како нешто што не е добро и тој што критикува, значи дека не го сака универзитетот. И секогаш кога да или па да видиме нели госпотиниот сабор дали е тоа се случи, ова дете не тоа се секогаш се случи кога на пример јас или Викторија ќе критикуваме или УКИМ или друг универзитет ќе излезат исто коментари и со Facebook статуси дека ние сме од ова политичка партија или од друга политичка партија и тоа е еден од единствените проблеми што ги имаме во врска со високите образовни институции, конкретно со универзитет што не го прифатат критиката како нешто добро за да се унапредуваат и да се направат подобри, поквалитетни. Тоа е може би и поради да кажам што имат некоја аутономија внатре во универзитетот и мислат дека имат многу сила да направат било што сакат. И тука излезе и проблемот зашто имаме неквалитетно и пасивно образование, заради тоа што кога треба некој да земе одговорност зашто имаме неквалитетно образование, универзитетите ќе кажат па да, ама ние не е така, еве, ние сме најдобрите во универзитетот, во државата како универзитет, треба да го прашате Министерството за образование и наука за делот зашто немаме квалитет. Министерството за образование и наука ќе го каже дека, окей, тие имат автономија, тие треба да бидат одговорни за неквалитетноста во образованието. Значи, никој не зема одговорност зашто имаме неквалитетно образование. Еден друг загрижувачки факт е што професорите во државните универзитети, особено во Тетовскиот универзитет и во Универзитетот Килини Методи, голем број на професорите не можат да ги оправдуваат своите академски звања. Тие што, значи, не можат да ги оправдуваат како стана доцент, вонреден професор или редовен професор. Заради тоа што имаме еден процес последниот период од 2015 и до сега, што многу професори стана во позиција на доцент, редовен професор и вонреден професор преку многу плагијатства во трудови. И така, моментално, како форум за образовни промени, го анализираме делот на тоа кои професори... Имате некакви сознанија, еве, за ова што го зборувате за плагијатството? Ние слушаме сите тука и таму некаде ќе прочитаме, но дали е тоа така? Мислам, дали ова на докази некакви стикни се... Значи, моментално сме во процес на утврдување на тоа. Ние користиме еден софтуер што се вика Turnitin,
каде што ги анализира трудовите дали имат плагиатство едни и други, и во моментот кога ќе ги утврдуваме дека тие се така, ние ќе одиме институционално и ќе ги пријавиме во антикорупцијска и во другите институции. Дека има, докаде е тој процес што го правите? Се надеваме дека за во наредните месеци, барам до август, ќе имаме еден лист со професори што не може да ги отфрдуваат нивните знаења. Ние секогаш кога ги имаме кажено ова јавно, имаме после захани, но треба да знаете јавноста дека плагиатството е еден термин што се користи во академската заедница. Во народот плагиатство значи крадење. Крадење. Ти ако крадиш, плагиатството е исто, ти крадиш текст на некој друг што го има направено. Така што ние ќе ги анализираме и ќе се трудиме да излеземе и да одиме во институционален начин со сите тие професори што има направено плагиатство. А такви има, значи и од Универзитетот во Тетово и од Кирил и Методи Универзитетот. Во Универзитетот на Тетово тоа е по стакнато како тема. Почеста, значи, почеста, да. Почеста поява, почеста, добро. Додека во УКИМ зависи од факултетите. Моментално сме во процес на утврдување дали постои нешто така. Но како феномен постои и таму. Да, дефинитивно. Ја сега ќе повикам пауза за реклами, па се враќаме по рекламите. Почитувани, продолжуваме со аргумент од денеска по Столовска, еве за колегата Ходај, колега во дебатата вечерва. Дали сте запознати, еве, за вакви ситуации на УКИМ, за појавата на плагиатство меѓу професорите? Како студентка или како студентска правобранителка? Како студентска правобранителка и како студентка? Не. Како студентска правобранителка не сум добила искрено поднесок за околу ова прашање, околу ова тема. А плагиаризмот дали постои? Да, постои. Мислам, тоа е неминовно и тоа треба, нели, да... Не може да се демонтира дека го нема. Го нема. Меѓутоа, мислам, дека го има секаде, го има во они обштества кои што имаат такви тенденции, нели. Каде што нема некои контролни установи кои што сето тоа би го контролирале. Точно, да речеме, да, кога еден професор ќе напредува во кариерата, да видиме врз основа на што напредува и колку е тоа издржано, нели, како трудови што му се бараат, нели, да, за да се стекне со вонжеден професор, па редовен, па како и да ти... Баш ми е драго еве што форумот има таков, значи има таква идеја за пронаоѓање, за утврдување на таквите пропусти, кои што поготово ние филолозите ги презираме нај казниво, општа книжевноста и науката и лингвистиката, никако не дозволува и не ги валидира таквите тенденции, таквите навики, таквите пракси, затоа што тоа е сепак кражба на нечив труд и тоа треба да се касне највисоко. Тука сакав да ве прашам, рековте дека најмногу студентите она што се жалат и некакви представки нели поднесуваат до вас на УКИМ за отсутството на респонзивност кај професорите. А дали сте стапиле во контакт, претпоставувам, со тие професори кон кои што се однесува представката, што велат тие на ваквите реагирања од страна на студентите? Така, моделот на студентски правобранител е суи генерис функција која што е покрај тоа што ги брани правата на студентите, е тука и да посредува во спорови кои што се случуваат меѓу студенти висок орган на академијата. Меѓутоа, не е пожелен тој директен контакт со професор кој што е обвинет пред студентскиот правобранител, тоа се решава преку деканатските и преку ректоратските управи. И да, до сега сум имала средба и со деканатски и со ректорски управи и можам да кажам дека и двата ентитети во таа академска заедница ги ја валидираат мојата позиција, има доверба во она што го правам и се секогаш тука да и слушаат што се случило, да го отворат тој предмет, да го разгледаат многу непристрасно и да на некој начин посегнат кон разрешница доколку се утврди дека се дошло до прикршок на некое право. Вие рековте дека ги има и појавите на мобинг, на заплашување, колку се тие чести? Колку се чести, да, статистички не можам да кажам искрено, затоа што јас сум поприлично нова во оваа функција, ми избора октомври. До сега сум добила предмети по таа основа, мобинг. Меѓутоа, искрено мислев дека поради
тоа што атмосферата на УКИ ме дека образованието не ни чини и дека има, нели, се шири пропаганда и дека таквите собранија се само еден партиски привезок и слично. Јас кога се пријави, кога се кандидирав за студентски правобранител, искрено очекував дека ќе имам многу, многу повеќе приговори и предмети на кои што треба да работам, меѓутоа бројот до сега е значително мал. Многу помал од оно што јас го очекував. И мислите дека тој број не ја одразува фактичката состојба, така? Се плашат веројатно студентите да зборуваат за тоа, се уште? Се плашат, да, се плашат и може би и него ни препознаваат инструментот на студентски правобранител, затоа што тоа е мошне млад инструмент. Законот за високо образование се обид во 2018 година и тогаш за прв пат се нели лансираше тој инструмент на студентски правобранител, па јас искрено сметам дека со тек на време, како што се актуализира тој инструмент, како што се актуализираат и факултетските и универзитетските студентски собранија, тогаш студентите едноставно ќе почнат да го распознаваат тој инструмент и да сватат која е улогата и која е важноста да се има таков инструмент, такви инструменти на во академската заедница. И конечно да сватат дека да, ја содржат силата, нели, да дадат отпор и да сватат колку е битно и колку може да биде фатално доколку премолчат едно такво прекршување на нивно право. Така што после може да се одреди кај наредни, нели, генерации. Да. Но еве, Ходај, вели, ние не се плашиме, добиваме закани. Во каква форма се тие закани, Ходај? Па, ние сме научени како активисти да имаме такви закани од страна на различни луѓе. Поради тоа што тие што се заканат конкретно се луѓе што или има направено плагијатство или нешто му спречи кога ние зборуваме гласно како млади во државата. Но исто така треба да знаат дека ние што сме многу ангажирани во делот на што се залагаме за по-квалитетно образование, по-транспарентно образование и по-дигитално образование, за жал, еве, зашто кажуваме, значи, високо образование со истечен рок е токму поради тоа што во 2023-та моментално ние уште одиме у факултет со индекси. Ова беше во Југославија, еве и бојата личи баш на универзитетите што биле во Југославија и нормално дека во моментите кога услугите ние ги имаме, иако ги имаме во АЈНО, морам да кажам, но исто така треба паралелно да одиме да ги извршиме истите работи што ги правиме онлайн и преку хартиени и папиролошки работи. Но исто така сакав и нешто друго да спомнам во врска со образованието. За жал, зедов преска податоци од Завод за статистика. И, например, во 2013-та бројот на лица што стекнале со звања магистар на науки е 413 лица стекнале со звања магистар на науки. После 10 години, значи 2023-та сега, бројот на лица што стекнале со магистар на науки е 1976. Тоа значи инфлација на 230% на лица што стекнале со магистер на науки. Но ова треба да знаеме дека зголемување на бројот на лица што стекнале со магистер на науки не значи зголемување на бројот на образовани лица во нашата држава. За жал, ако одите, еве, ако одат гледачите со не следат во пазар 3.мк и во делот на услуги ќе барат магистерски трудови, ќе има околу 6 страници таму што готови магистерски трудови. Тоа за жал стана еден бизнис каде што луѓето земат пари за да направат магистерски трудови за некој друг, за некој сосема друг, земе, така. Тоа знае. Што мислите, зошто не се застанува на патот на оваа појава, која што е од поодамна, не е од сега нова? Па веројатно и сето тоа вас ве натерело да преку таа алатка што рековте да утврдувате кои професори посегнале по плагијат. Јас лично сметам дека имаме два фактори тука. Едниот фактор е, се надевам дека е поради тоа што
вие треба да разбирате, треба да разбирате сите дека делот што професорот стана ментор во магистерските студии на еден студент, тоа се плати плюс за професорот. И тука е еден од факторите, може би, профитот што професорите го имат од тоа што, например, еве во Тетовски универзитет, управен факултет, еден од професорите годишно има 30 студенти во магистерски трудови. Значи, за една година да анализираш 30 магистерски труди е невозможно, нема шанса, нема логика да се направи тоа. Се надевам дека професорот не е некој тип на ChatGPT да го направи. И вториот фактор е тоа што треба да прифатиме фактот што имаме неспособни институции. Токму поради тоа што секогаш ни се случат истите проблеми во образованието и за истите проблеми одиме у состаноци и ги кажуваме истите ставови, и на крај ги решават, пак следна година ќе се случат истите. Така, така се случува. Еве, и со забарањата на средношколците, да, сега за намалување, нели, зипување на материјалот, да, на државната матура. Вие за тоа се залагавте кога бевте, нели, средношколец, да, бидејќи тогаш се појави, нели, пандемијата. Меѓутоа, еве сега и со тие дојави за бомби, повторно имаме потреба, нели, посебно во Скопје, не е тој проблем на секаде во државата, меѓутоа, еве им се излезе во пресвет, мислам, на средношколците во еден дел, меѓутоа студентскиот стандард никако да се подобри, студентите малку помалку уживаат третман на внимание од образовните власти. Имав јас пред десетина дена, имавме гости во оваа емисија и од студенти, па велат дека бараат средба, до сега колку што сум во тек со тие случувања, се нема случајно средба во Министерството за образование. Како се движат еве тие процеси на реализирани барања до страна на студентите? Имате ли жалење во тој домен? Нели за подобрување на животниот стандард, нели и за стипендиите, за уремнување, па и за тоа покачување на стипендиите ретро да се даде, се тоа некако доцни со месеци и со месеци. Доцни, точно, меѓутоа студентското домување има многу проблем. Да, доцни, се слагам дека доцни и се согласувам дека општото предвижување е многу бавно, многу побавно тоа што ние очекувавме. Меѓутоа никогаш не сме наишле на затворени врати, морам да бидам искрена. Не знам кој ви бил гостин, а студентски отпор, представници, бидејќи има, да, барање, велат дека не биле поканети, добро. Предпоставив дека се студентски отпор, ние како УСС се она што го побаравме од властите, сега од властите, од министерството, ќе бидам конкретна. А ни беше уважен. Значи јас бев едно од тие, а беше и Бленди со мене, кои што бевме во собрание и кои што имавме неколку поставки кои ги побаравме, ги аргументиравме, ги образложивме и кажавме точно зашто нас ни следуваат како на студенти, и сите беа разгледани и беа, нели, уважени и имплементирани. А проблемот е во процедурата на имплементација. Таа оди многу побавно од она што треба, да. Значи, од она што ние го очекувавме и ние го побаравме. Меѓутоа, дали има предвижување? Има предвижување. Тоа е барем моје лично мислење. И знаете како самиот триумф е во тоа што се донесе закон за високо образование, многу доцна, меѓутоа се донесе, многу доцна добивме студентски собранија, кои што не се парламенти, не се како нивните предходници, студентските парламенти кои што беа буквален партиски. Се сметате дека политиката или партиите ги има тргнато рацете, или секогаш партиите секогаш сакале да посегнат, нели? Од она што јас имав прилика да го посведочам во сегашниот состав на УСС, да, можам да тврдам дека партиите ги има тргнато рацете од нас и дека секогаш, значи нема да, нема, барем јас не сум забележала момент на неслушање или невалидирање на отпорот кој што ние го даваме, а го даваме секојдневно и го даваме несебично. Значи, секојдневно и несебично сме гласот на студентите и тој глас можам да кажам дека е слушнат. Оно што ние го бараме, дали се имплементира и како се имплементира, тоа е веќе, како да кажам, тоа е многу поабстрактно, многу поширока тема. Пак ќе кажам, триумфот се случи со тоа што се изгласа законот,
се воведоа тие инструменти, тие студентски инструменти, студенти да добија представници кои што денонојкно работат, тоа можам да ве уверам, дека денонојкно работат за таа кауза и дека се многу подемократски настроени од нивните претходници и на некој начин веруваат и дават придонес за едно подобро академско утро. Така и да се слушне гласот на студентите и нели поорганизирано, канализирано да се постават проблемите за нивна поголема видливост. Ходај, уште со вас ке завршам на крај. Од кај треба да се почне за да се промени образовниот систем во државава, иако е тоа голем процес и овие неколку една-две минути до крајот нема да има простор да кажете, но сепак. Еве, што мислите што е најприоритетно да се случи? Се надавам дека еден од најприоритетните области каде што треба, заради тоа што и основното, и средното, и високото образование се поврзани. Не може само во една да се действа и во другата не. Но сметам дека промената треба да се почне од универзитетите, тие да се реформират, за тоа што ако го реформираме и трансформираме високото образование, ние ќе можеме да го трансформираме образованието како целина. Заради тоа што секогаш кога почнат реформите, тие почнат од универзитетите. Универзитетите и факултетите се тие субјекти што кокреират политики за образованието, но пред тоа треба да ги реформираме тие, за да можем да имаме важни реформи. Јас ќе го спомнам уште еднаш тоа што нас ни треба конзистентност во образовниот систем, ни треба човек што исто така и тело, каде што ќе креира политики и никој не може да ги смени тие политики за 20 години. Затоа ви кажувам дека е време, јас го спомнав и во другите настани ова, но ќе го спомнам, ќе продолжам да го спомнам, заради тоа што оценувам дека е важно. Времето е да имаме кризна состојба во образованието. Кризната состојба што ќе важи 20 години. Додека ќе се направат реформи, исто така ќе се имплементираат истите реформи. Еден важен дел тука е што реформите не можеме да ги видиме реформите во образование за само 4 или 5 години. Ти треба 10, минимум 10, процеси повише до 20 години за да се изгледат реформите и дали имат плод и резултати тие реформи. Затоа кажувам дека важно е да се креира една визија за образованието и тоа да се имплементира во наредните години од било која политичка партија што ќе зависи која партија ќе биде, нели ќе формира владата. Бленди Ходај и Викторија Апостоловска, благодарам што бевте дел од ова издание на Аргумент Плюс. Ние сме секогаш тука кога треба да се слушне гласот на младите луѓе и со задоволство се разбира. Благодарам и ние. Така, почитувани, тука е крајот на денешното издание на Аргумент. Довидување.